Оваа улица ја дели општина Чучер-Сандево од општина Бутел. Но општинските такси се разликуваат многу од едната до другата општина. Во општина Бутел државно градежно земјиште чини 1 евро по метар квадратен, додека во Чучер-Сандево 35 евра за метар квадратен. Ова ги револтираше бизнисмените од оваа општина. Ќе пиеш на комуна Чучер-Сандево, четаш кој еми, еми на комуна на Чучер-Сандево. Кој шеф ни чеа да е вет джиндјан актуале, че ош збраз. Као си ош збраз, шкак и комуна Чучер-Сандево, че таксат комунале ка те парталарта. Për ndërtim në komunën e Butelit, 5.000 euro për 5.000 metra katëror. Ndërsa i njëti objekt, 10 metra vend, i njëti objekt, nëse qaj objekt ndërtohet në komunën e Qyqër-Sandevos, paguen taksa 175.000 euro. Градоначалникот на Чучер-Сандево Јован Пејковски рече дека одлуката за зголемување на цената ја донел Обштинскиот совет. Ако има потреби да се зголемува дали комунали, дали ред други работи, значи законот, комисиите си имат право да си носат. Отидовме во општина Чучер-Сандево за да го прашаме председателот на Советот Ацо Усковски, но тој не сакаше да зборува. Ги прашавме советниците на ДУИ и тој од Алијанса за албанците кога е донесена одлуката, но и двајцата ни рекоа дека истата е донесена во време кога тие не биле советници. Не знаат врз кој критериум е донесена истата. Не, но ке динар фарбоза албанотан, се и кан сел вет вендимете ветат, чиш кан мујд вет. Мандатин тоа нуко бок ја. И советникот на Алијанса за албанците рече дека одлуката е донесена пред тој да стане советник во општина Чучер-Сандево. Рритја чмими токаве ндртиморе кто ош бо махерат, да тот пара се не ме ор си кшилтан кат комун. Го прашавме и Државниот инспекторат за локална самоуправа дали е правилно тоа што е зголемена цената. Оттаму не сакаат да зборуваат пред камери и рекоа дека такво нешто не е незаконско, но треба да се види врз која основа е зголемена цената на градежното земјиште. Пред неколку дена Стопанската комора на Северозападна Македонија рече дека општина Чучер-Сандево нема административни капацитети да се занимава со барањата на бизнис компаниите од Визбегово. Затоа побараа од Министерството за транспорт и врски секторот за урбанизам да ги преземе надлежностите. Од ова министерство рекоа дека немаат ингеренции за одредување цена на уредување градежно земјиште низ општините. Секоја општина, односно општинскиот совет, ја одредува цената за тоа.